По 27-ми пат од осамостојувањето на Македонија, денеска во Кавадарци на Градскиот парк, во организација на Кавадаречката организација на Црвен крст, се реализира општинскиот натпревар по прва помош. Учествуваа ученици од сите основни и средни училишта во Кавадарци. Учениците го демонстрираа практично наученото по прва помош, бидејќи првата помош е неопходна за спасување на човечки животи. Натпреварувачите ги поздрави и им посака успешно работење претседателот на Комисијата за здравство при Црвен крст Кавадарци, доктор Горан Апостолски. Има 11 екипи кои ќе се такмичат, од кои седум се пионери и четири младински екипи. Од 1992 традиционално се одржува ова натпреварување и ова е веќе 27-мо натпреварување по ред. Се надевам дека со ова натпреварување ќе ги прошириме знаењата на сите учесници во првата помош, а и ќе се заинтересираат сите за првата помош, да го сватат значењето колку е значајна за спасување живот и намалување на патењата на луѓето при повреди. Победниците од средните училишта на општинскиот натпревар ќе го претставуваат Кавадарци на републичкиот натпревар по прва помош.